Што се крие зад облаците на Јупитер, планетата 10 пати поголема од Земјата? НАСА се надева дека ќе дознае кога леталото Џуно ќе започне со едногодишното орбитирање околу неа. Крилата на леталото се покриени со сончеви ќелии, што ќе бидат неговиот основен извор на енергија, додека плови низ Вселената во наредните 5 години. Џуно ќе се приближи на 5000 километри над облаците на Јупитер и ќе се обиде да се симне во опасните појаси на радијација на планетата. Неговите инструменти ќе ги испитуваат магнетните и гравитациони полиња, како и составот на атмосферата. НАСА се надева да добие одговор на клучни прашања за Јупитер, но и за еволуцијата на сончевиот систем. Директорот на мисијата Џен Чода со помош на анимација го објаснува почетокот на патувањето од 640 милиони километри по лансирањето во Вселенскиот центар Кенеди. Shortly after launch, about 5 minutes, we start the solar array deploy. Накусо по лансирањето, за 5 минути, ќе започнеме со отворање на сончевите плочи. Ќе ги насочиме кон Сонцето и ќе започнеме да ги полниме батериите, на пат кон Јупитер. Џуно треба да пристигне близу Јупитер во 2016.